Свети апостол Вартоломеј. На овој ден се празнува преносот на моштите на светиот Вартоломеј, додека неговиот главен празник е на 11 јуни. Кога овој голем апостол бил растнат на крстот во Албанопол Ерменски, христијаните го симнале неговото тело и чесно го погребале во оловен сандак. Па бидејќи на гробот на апостолот се случувале многубројни чуда, особено исцеленија на болни, поради што се зголемувал бројот на христијаните, незнабожците го зеле ковчегот со моштите на светиот апостол Вартоломеј и го фрлиле во море. Во истото време фрлиле уште 4 ковчези со моштите на 4 маченици – Папијан, Лукијан, Григори и Јакаки. Но по Божијата промисла ковчезите не потонале, туку носени од водата допливале и тоа Акикевиот ковчег во градот Акалус, Григоријевиот во Калабрија, Лукијановиот во Месина, Папијановиот на другата страна во Сицилија, а на Вартоломеј на Липарските острови. По некое таинствено откровение, епископот Липарски Агатон дознал за приближувањето кон Липар на моштите на светиот апостол Вартоломеј. Тогаш Агатон со клирот и народот излегол на брегот и го дошчекал ковчегот со голема радост. Во таа прилика се случиле многу исцеленија на болни од моштите на светиот апостол. Моштите биле положени во црквата на светиот Вартоломеј и тука лежеле до времето на Теофил иконоборецот околу 839 година, па бидејќи муслиманите ги нападнале Липарските острови, моштите на апостолот биле пренесени во градот Беневент. Така Господ го прославил својот апостол со чудата за време на животот и по смртта. Свети апостол Тит. Овој е еден од 70 мината апостоли. Роден е на Крит и воспитан во грчката филозофија и поезија. По еден сон тој зел да го чита пророкот Исаија и се посомневал во сета елинска мудрост. Слушнувајќи за Христа Господа, тој отишол во Ерусалим со уште некои критјани и лично ги чул зборовите на Спасителот и ги видел неговите моќни и чудотворни дела. Неговото младо срце се прилепило до Христа. Подоцна бил крстен од апостолот Павле, на кого како син на татко му послужил во делото на Евангелието. Павле толку го љубел Тита, што го нарекувал некогаш вистинско чедо, некогаш брат. Тит многу патувал со големиот апостол на народите. Од него бил поставен за епископ Критски. При страдањето на Павле во Рим бил присутен и Тит и чесно го погребал телото на својот учител и духовен отец. Потоа се вратил на Крит, каде што со голем успех ги крштевал незнабожците и мудро управувал со Црквата Божја до длабока старост. Се упокоил во 94 година од својот живот. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум.